Во ковид центарот на клиничката болница во Тетово се хоспитализирани 23 пациенти со COVID-19. Според возраста сите се над 65 години, а поголемиот дел од нив се со потешка клиничка слика. Изголемениот број амбулантски прегледи значи зголемување на бројот на новозаразени со коронавирус и во овој регион. Па сега, пред 2 недели почна постепено да се зголемуваше бројот на амбулантските прегледи, што беше некако еден индикатор дека фактички нешто се случува во теренот, би рекол, на водници, и почна постепено да се зголемува бројот на пациентите во хоспиталниот дел. Денеска имаме 23 хоспитализирани пациенти, што е зголемен бројот во споредба со двете прошли недели. Што се однесува до амбулантските прегледи, и таму е зголемен број на пациенти, каде имамо пациенти пратени и од матични лекари, и некои доаѓаат на контроли, некои се и позитивни, така натаму. Иначе, скоро сите ни се во тешка здравствена состојба. Навистина, тие имат и други хронични болести што го отежнува лечењето. Сите се на кислородна терапија и интраваскуларна подпорна терапија. Капацитетите за прием на пациенти ќе се зголемат со пуштањето во употреба на модуларната болница. Но за да не се повтори минатогодишниот бран, лекарите со апел до граѓаните да ги почитуваат мерките за заштита од ширење на заразата. Чекам од Министерство здраво да ги предаде тие клучеви наводници, да се отвори модуларната, а иначе се уште со бројот на пациенти немаме некоја така недостиг на кревети, така да се уште сме во добра ситуација, али како и да е, би било добро дојдено и тоа да го имаме, оти еве сега не се знае дали ќе се зголемува бројот. Али секако граѓаните треба да внимаваат и како. Оти може да ни се случи и ланска, да речем, бура у наводници. Инаку заклучно вчерашниот ден бројот на активни случаи во Тетово и околината изнесуваше 259. Од почетокот на пандемијата досега се регистрирани 5600 случаи, од кои 219 лица починале.